Се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,33% во однос на малопродажните цени на нафтените деривати, утврдени согласно одлуката на регулаторната комисија за енергетика и водни услуги на Република Северна Македонија од 10.8.2020 година. Малопродажната цена на Евросупер 95 изнесува 59,5 денари за литар. Малопродажната цена на Евросупер 98 изнесува 61,5 денари за литар, додека малопродажната цена на Евродизел изнесува 52 денари за литар. Малопродажната цена на екстралесното масло за домакинство изнесува 52 денари за литар и малопродажната цена на мазутот изнесува 26,365 денари за килограм. Акцизите на нафтените деривати во сите групи на малопродажни цени се утврдени согласно со прописите за акцизи.